Почитувани сограѓани, денес се одржа 9-та седница на Советот на општина Прилеп. На оваа 9-та седница денес беа изгласани и неколку штетни точки за граѓаните на општина Прилеп, меѓу кои за покачување на сметката за вода. Во изминатиот период, во предизборниот период, градоначалникот Илија Јовановски ветуваше на граѓаните 20% пониски сметки за вода. И ова требаше да го спроведи. Денеска го видовме лицемерието на Социјалдемократскиот сојуз на дело. Овдека се спореше дали сметките ќе биделе повисоки или пониски, но еве можете да видите како ќе изгледа една сметка во иднина. Значи на потрошени некаде 20 метри кубни вода, сега ќе плаќаат граѓаните некаде околу 1 евро повеќе. Оваа лага на Социјалдемократскиот сојуз и на градоначалникот Илија Јовановски, граѓаните ќе ја добијат дома наредниот месец. Лагата на СДС ќе влезе во домовите на прилепчани, кои очекуваја дека градоначалникот ќе си го исполни своето предизборно ветување. 20% пониски сметки за вода. Уште еднаш да резимираме, од овој месец граѓаните на општина Прилеп ќе добиваат повисоки сметки за вода. Денес видовме и една фарса. Се презакажа 3 точки, се презакажа, за 10-та седница се закажа. Зошто? Затоа што не можеа да обезбедат кворум, бидејќи еден советник имаше судир на интереси и се случи за 20 минути еден советник да го смени своето мислење. Советникот од Сојузот на Роми треба да му објасни на своите сограѓани, на ромите, како за 20 минути ја смени својата одлука од воздржан да гласа за повисоки сметки за вода, кои ромите и сите граѓани на општина Прилеп ќе ги добиваат од идниот месец па понатаму. Уште еднаш ќе потенцирам. Ова е крајно непринципиелно да се оди во едно да се зборува пред избори, а друго да се прави кога се на власт. Да се ветува нешто за кое се знае дека не може да се исполни. Да се ветува и да се дојде на власт со лага. Ова е еклатантен пример како се лажат граѓаните во предизбори. На здравје по високата сметка за вода.